Blagoslovene si, Gospodi, nauči mja opravdanjem Tvojim. Angelski sobor udivися, zrя Тебе в мертвих вменившася. Родена во Јерусалим, во честно семејство од мајка и татко, Ана и Јоаким. Марија се родила по благослов на Бога, по објава на ангел. Ана и Јоаким немале 50 години деца, биле жигосани од соседите, роднините, познајниците за нивното сиромаштво, без деца. Молитвата им помогнала да ја добијат Марија. Бездетноста на еден брачен пар се поврзувала со казна заради гревови јавни или тајни, така што се случило да во една прилика Јоаким не биде ни примен во храмот на еден од еврејските празници, да принесе жртва поради таа нивна срамота, да речем. После што Јоаким се повлекува во пустиња на молитва, а исто така и Ана се помолува на Бога и им е дадено објава од ангел дека ќе зачнат дете, ќе се роди дете, односно потомство ќе имаат и за тоа потомство ќе зборува целиот свет. Инаку, тоа е конкретната приказна која е поврзана со празникот Мала Богородица или рождество на Пресвета Богородица. Тоа е конкретниот настан на зачнувањето на Богородица, конкретниот настан поврзан со незиното раѓање. Ликот кон Богородица живее со векови во молитвите, кај историчарите на уметноста, кај обичните луѓе, ангел чувар на мајките, децата, фамилиите. Милош Славков верува дека негова спасителка е токму Богородица. Во манастирот Богородица во Скопска Црна Гора живее половина век. Како млад, живеел во кучевиште, слушал кога му зборувале, а не можел да зборува. Многу се срамил поради тоа. Тешко е да разбира се, а тебе никој да не те разбере, раскажува Милош. Некој раскажуваа дека ја сонувал Богородица, го повикала да дојде во овој манастир. Милош на тој дел не сакаше многу да се задржи. Најважно од се било што тој, кога влегол во манастирот, од ден на ден почнал се повеќе да зборува. Тој иде постепено. Не може да постепено. А колку време не можеше ништо спор да кажеш? Колку години? Помалку. И? Кога бил устава, там не мога. Зошто? Потворнам. И како прозборав овде кога? Ево го јас тета Богородица. А како ти се јави, ти кажа ли да дојдеш овде Света Богородица? Баба Мирјам ми каза. Баба Мира ти кажа овде да дојдеш? После ми рече и овако. Ми рече, вика, куде сакаш, вика, една година, вика. И ја, викам, таму е чичко ми мома. Па ја да идам таму, учевјаници, вика, не ги вика. У манастир кидео, вика, во борбојте. Викам, ја ќе бегам на. А како овде прозборе, кога дојде прозборе? Како беше кога прозборе? И па таја ти казах, што сакам ништо. Каква сила те натера? Сила Божа. Невидна сила. Милош верува во силата и љубовта на Богородица. Вели, од првиот ден, кога дошол, ветил дека тука ќе остане и ќе му служи на манастирот. Има многу луѓе кои му помагаат, бараат помош до манастирот да се донесе струја. Освен светлината на свеките, друга нема.
Го посетувале родителите, изненадени кога му го слушнале гласот, го молеле да се врати, но вербата во светицата била посилна од се. Па отпам, татко ми 2 пути дојде, 3 пути дојде. Ама никаква се вратил пак си? Не, никаква не. Не, И се врати. никаква. Ако се вратеше, пак не можеше да збориш или? Тоа не знам. Не викам. 81 годишниот Милош е еден од многуте кои имаат силна верба, дека најголемите маки и искушенија ги надминале со силата на Богородица. Религиите со голема почет и понизно зборуваат за Мајката Божја, во христијанството позната како Дева Марија, кај католиците, Богородица кај православните верници. Значењето на нејзиното раѓање е многу поголемо, бидејќи на свет ќе го донесе Спасителот на светот, пишува во Стариот Завет на Библијата. Значењето на нејзиното раѓање е многу по-големо, многу по-крупно, бидејќи станува збор за раѓање на една личност која што треба да го роди Спасителот на светот. И како таква, таа ситуација е пророкувана уште во Стариот Завет од повеќе пророци, или преку конкретни зборови, или пак преку слики, преку образи, праобрази, праслики, кои што се однесуваат на Пресвета Богородица. Значи, од тие слики најпознати се сликата на скалата, небесната скала, што се случува, што се појавува во текот на животот на патриархот Јаков, една скала која што во видение ја гледа како скала која што го поврзува небото и земјата, по која скала се движат ангелите, слегуваат и се искачуваат ангелите. А втората слика која што праслика, која што е поврзана со личноста на Богородица, нејзиното појавување во овој свет, е несогорливата капина, која што се појавува во животот на Мојсей. Значи, тоа е една грмушка од капина која што гори и која што не изгорува, бидејќи на тој начин Господ ја дава сликата за Богородица како дева која што раѓа и повторно останува дева, каква што ја почитуваме тука во православната црква. Значи, има и некои други пророштва од Исаија, од Езекил и така натаму, со кои е праобразено раѓањето на Богородица и нејзината појава во светот. На празниците посветени на Богородица се чита Евангелие. Таа го поврзува старото и новото. Важно е да се каже, според црковната свест, дека Богородица како личност е важна во врска со раѓањето на Христос, односно во врска со раѓањето на Спасителот. За да доловиме таа ситуација, ќе ви кажам вака, на повеќе од празниците кои се поврзани со Богородица се чита едно конкретно Евангелие, истото тоа се чита, односно дел од Евангелието, во кој се опишува една случка од животот Христов, кога во восхит една жена од нештата што ги зборува и што ги прави Христос, извикува: блажена е утробата што те носела и блажени се градите од кои си се хранел. Христос одговара: да, но блажени се и оние кои што ги слушаат моите зборови и ги исполнуваат. Значи, бидејќи склоност на човечкиот род е да ја гледа специфичноста на одреден човек и да ја третира како една човечка особина, сака да каже ова Евангелие и самиот Христос преку овие зборови дека улогата на Богородица е голема пред се поради нејзиниот свет живот, поради кој се удостојува таа да го носи и да го роди Спасителот на светот, и дека тоа е тоа што е важно за неа,
односно нејзиниот пример е важен во однос на светот и на црквата, а не е самото раѓање по себе. Значи, генерално, треба да се каже дека станува збор за едно специфично раѓање, за една специфична личност, која што ги поврзува некако двата света. Знаете, во нашата култура времето се смета пред и по Христа. Централниот настан е раѓањето на Христа, во кој непосредно учествува Богородица, и црквата од секогаш така ја третира личноста на Богородица како специфична личност која што го поврзува старото и новото. Исламот и христијанството во многу се разликуваат во верувањето во Богородица. Заминавме на гости во џамијата. Таму ни раскажаа која е разликата во верувањето на муслиманите и христијаните. Може би различни и спротиставени ставови, но во едно многу слични. Почита ко оние на кои Бог им дал посебна благодет, посебно почитуваат и оние кои се крстат и другите кои се клањаат. Во муслиманските храмови во џамиите нема фрески и икони, но во Куранот има посебно место за Меријем, мајка на Иса. Тука го нема името Богородица, туку Меријем. Од 114 поглавија или глави, ние ги нарекуваме суре, и едно од тоа суре го носи името точно на Марија или на Меријем. Што значи со тоа Аллах Џелешану или Исламот ја оддава посебно почитување на Меријем, затоа што навистина родело дете кое уште во утробата на својата мајка било свесно за себе постоењето, и кога дошле луѓе од незината средина, кога виделе дека таа е благословена и очекува дете, кога почнале да ја напаѓаат дека таа е од добро семејство, од морално, со етички вредности, така натака, како направила таков голем грев, таа се му покажува со прстот на сопствениот стомак, и тогаш Иса алейхиселам прозборува од стомакот на сопствената мајка, вика јас сум Иса, Аллах одреден да бидам Аллахов пратеник, и преку мене ќе биде испратена посебна книга до човештвото, а тоа е Евангелието или Инџил согласно исламската терминологија. Ние можеме да го разбереме денес во сегашни технички и технолошки услови и начинот на зачинувањето може да се свати, може да се разбере, а како да не, кога е во прашање и волјата и семоќта на Аллах Џелешану, на креатора на вкупната креација. Иса алейхиселам, како нејзин син, представува на вистина посебна вредност и во исламското верување. Тој е еднаков на сите пејгамбери или Аллахови пратеници, почнувајќи од Адам или Адам алейхиселам, заклучно со Мухаммед алейхиселам. Во Куран се вика ла нуферрику бейне ахадин мин русули, и на вистина ние, значи како муслимани, куранското учење не прави апсолутно никаква разлика помеѓу сите оние кои биле испратени од Бога да бидат веровесници и негови пратеници на земјата. Во исламот нема посебна молитва за Меријем, но должни се да му благодарат на Бога за нејзиното постоење. Ние Хазрети Меријем или Меријем сметаме како мајка на веровесникот на Иса алейхиселам, и заради тоа е третираме како мајка и на сите муслимани, и заради тоа ужива голем авторитет во исламот. Нашето подсетување на неја е, токму читајќи го Куранот,
со кој не обврзува Аллах Џелешану, читајќи посебно незината глава каде што таа се споменува и не само во оваа глава, во оваа сура на Куранот, за неја се зборува и во други поглави на Куранот исто така, за различни прилики. А што се однесува до молитвите, кај нас молитвите не се сврзани со личности, без разлика дали се работи за мајка на веровесници или за самите веровесници, него тие молитви нас се определени од Бога и ние ги чиниме, ги правиме за да го задобиеме задоволството на Бога, на Аллах Џелешану, и ги извршуваме како наша тековна редовна обврска. Што значи молитви, ниједна молитва не е сврзана за било каква личност, вклучително и за Меријам. Али затоа сме должни да упатуваме молби до Бога, значи да му се молиме од време на време без конкретни молитви и облици содржини, да му се молиме на Бога, благословената Меријам или Марија да ја награди со својата неизмена награда, а нашите молби секогаш за таквите лица се упатени да биде една од сановниците на рајот. Историчарите на уметноста не го забораваат култот кон Богородица, од изградените храмови до нацртаните икони. Зачетокот на култот на Богородица почнува во втората половина на 5 век во Ефес, со голема дебата за нејзиниот лик. Како едно од прашањата поврзани со онаа голема теолошка дебата за суштината на Христовата природа, се појавува проблемот за дефинирање на Богородичната улога во општиот христијански култ. И тогаш е создадена една не многу прецизирана и добро дефинирана база, но сепак еден фундамент кој што ќе ја подкрепи појавата на богородичните ликови некаде од 6 век па се до 20 век. И тој лик, ако го наблюдуваме низ уметничките представи, значи од доцната антика па се до, да речеме, некаде рецентните децении на создавањето на најновото културно наследство, е представен во контекст на тој култ, кој што во источно православната и во западно-католичката сфера има, се разбира, посебни и различни референции, но во секој случај е представен како еден лик кој што учествува во инкарнацијата на Спасителот, така, на оној кој што треба да го спаси светот и кој што ја дава онаа подлога за конструкцијата на христијанската религија, која што поради својата привлечност и поради вклучувањето на вакви интересни пакети референцијални, како што е Богородичниот лик и сите оние што ја помогнале салвацијата, односно спасот, обстојува повеќе од 2000 години, односно повеќе од 2 милениуми. Во Македонија, Богородичниот лик, значи како култ, е прикажан на различни начини. Значи, она што за македонската територија го знаеме, а што, да речеме, не се темели врз многу прецизни сознанија, не знаеме како одел развојот на култот во старохристијанската епоха. Значи, веднаш по формирањето на темелите за развој на оно што е богородичен лик во иконографијата и воопшто во останатите сфери на историјата на уметноста, но она што го знаеме е дека најстарата средновековна црква на македонската територија била посветена на Богородица. Тоа е црквата Света Богородица во Злести, значи една многу интересно и архитектонски конфигурирана градба, која што потекнува некаде од средината на 9 век. Сега последниот храм што е изграден на македонската територија, тоа е оној храм што се наоѓа на 300-400 метри од овде, обновениот Богородичен храм, карши, значи на платото, карши Македонската академија на науките и уметностите, и тоа формира 13 веков, значи 12-13 века, во кој што ние можеме да го следиме развојот на Богородичниот култ. Во иконографијата ликот на светицата бил прикажуван во различни слики. Во иконографијата, особено кога се работи за византиската уметност, Богородица е прикажувана на различни начини. Ние во сите сликани ансамбли од византискиот и од подоцнежниот период имаме богородични ликови кои што добиваат своје значење во зависност од тоа каде се прикажани и како се прикажани. Но во секоја христијанска црква, во олтарната апсида, која што во рамките на оној космолошки систем за символичните вредности на иконографските типови и прототипови, ја представува земната црква, бидејќи Богородица е главната алка помеѓу Христос и верниците.
Значи, личност која што ја помогнала инкарнацијата, со тоа го помогнала и спасот. Таа се прикажува во апсидата на повеќе различни начини, но тие може типолошки да се сврстат во две категории. Значи, една стоечка Богородица, која што ние нарекуваме Оранта. Значи, еден лик кој што се моли за спас на човечкиот род. И една престолна Богородица, што е малку по еден раскошен иконографски тип, кој што веќе содржи една по-прецизна и теолошки по-добро, по-јасно фундирана порака за учеството на Богородица во самата инкарнација. Сега оваа втората варијанта, значи престолната Богородица, исто така има повеќе различни иконографски типови, бидејќи во текот на развојот на иконографијата во Византиската империја и во зависност од развојот на теолошките дебати, Богородичниот лик добивал различни референции. Значи, на таа базична матична матрица се надоврзуваат поделикатни конфигурации во прикажувањето на нејзиниот лик, но еве главно ако ги сведеме на два подтипа, тогаш Богородица се представува со Христос во нејзината преградка и Богородица се прикажува со една мандорла, значи еден светлосен круг, во кој што се прикажува Христовиот лик. Вториот иконографски тип, што сега го спомнав, се однесува на нејзината улога во инкарнацијата и го прикажува веќе овоплотениот спасител, кој што треба да биде роден и да го спаси човештвото. А во првиот случај се прикажува веќе родениот спасител. Значи, тоа се две иконографски представи кои што имаат суптилни детаļи во дистинкцијата, меѓутоа сепак од нив покасно се раѓаат многу различни типови кои што до 19. век се развиваат во една многу интересна галерија на богородични ликови. А се разбира Богородичниот лик не само во историјата на уметноста, значи како една иконографска парадигма, туку и во развојот на култот на различни начини. Но сепак се работи за католичката сфера во која што Богородичниот лик е експлоатиран на повеќе различни начини, наречама да се сетиме на девицата од Лурд или на оно што се случи во Португалија во пред 5-6 години. А во православната сфера на неа и се дава една карактеристика на означување на една од клучните личности што учествува во создавањето на глобалниот христијански култ. Различни толкувања, спротиставени религиски погледи кон големата мајка, но за Милош најважна е вистинската верба. Тоа што го добил не може да го поништи никој, ниту науката, ниту различните толкувања. Благодарен, како што вели, што добил говор и благослов.